Првиот состанок е особено важен, па токму затоа повеќето луѓе чувствуваат голем притисок да се представат во најдобро светло. И жените и мажите си имаат свој тактики и правила за да предизвикаат поголем интерес и да остават позитивен впечаток. Една од најчувствителните теми во односите меѓу мажите и жените. Денес е прашањето кој треба да плати на првиот состанок. Постојат три можности. Мажот да плати, жената да плати или да ја поделат сметката. Бонтонот не учи дека посилниот пол е оној кој треба да ја плати сметката, но во исклучителни ситуации, доколку дамата инсистира, таа може да плати, но повторно, само доколку инсистира на истото. Во поново време владае правилото дека оној кој го иницирал состанокот, тој треба да плати, но постојат и жени кои сметаат дека иако тие го повикале партнерот на состанок, сепак негов е редот да плати. Но што мислат нашите јавни личности околу оваа тема? Дали е джентлменски маж да ги остава девојките да платат и дали има правило кога жените плаќаат? Ние прашавме познатите одговорија. Кој треба да плати на првиот дејт, машкото или женското? Не само на првиот состанок, верувајте, мислам дека машкото треба да е секогаш кавалер и да не дозволи женското да плати. Барем во мојата ситуација секогаш било така и се надевам дека и другите ќе го практикуваат тоа. Па добро, обично тоа може би природно оди оди джентлменски да оплати машкото. Но како што да работите во се во 21 век, веќе нема некој како да кажам преднос кај некого, туку гледам дека треба да биде све тоа иквал така да, а но мислам дека и природно джентлменски да машкото да биде. Па ако е право машко, мислам дека нема да дозволи да плати жената, да плати понежниот пол. Мислам дека машкото. На жена треба да почне да плаќа, да ти кажа право. Тој пасмо се пара давајки. Јас сум од постарото време, значи мажите. Па ја мислам дека момците се уште треба да имаат, да играат улогата на джентлмени, но тоа не значи дека секогаш момчето треба да плаќа цената. Убаво би било, нели, и девојката да понуди, но мислам дека на првиот дејт момчето треба да биде тој кој што треба да плати сметката. Тоа едноставно така настанало уште од времето и така треба. Ама денеска некако поинаку се одликува тоа како нели девојките се спонзорише и слично. Не дека нема, но мислам дека ете треба да има некаков баланс на тоа. Па според мене да се водиме на некој ајде германски стил, може би секој пола по пола, но ајде да кажеме дека треба кавалер да испадне машкото и машкото треба да плати. Па мислам дека треба да плати машкото. Затоа што треба да остави добар впечаток е девојката која што избрала да биде со него. Јас не почитувам да ми плаќа мене некој. Мислам убаво да се понуди машкото, ама сепак да биде 50-50. Секој за својето. Шо знам, можам и ја да платам, не ми е проблем. А за дали да плати женското или машкото, да мислам дека е ред женското да плати на првиот ден, дејт. Зошто порано плаќаа машките, сега ново време женските да плаќаат. Па машкото се разбира. Затоа што треба да е джентлмен. Жената треба да се чувствува посебно и не само на првиот дејт, него секогаш. Ја во принцип не сум традиционален тип на жена, да се водам според оние некои правила дека жената треба да готви, а мажот да гледа само телевизија. Што знам, не знам. Може би, ета, нека биде мажот, нека плати, но да не биде само он да плаќа, ете, некојаш и жената може да почасти. Пола-пола. Фер. Кој како се чувствува некако направи првиот момент. Мислам дека ги рушиме бариерите и излегуваме од старите шеми образи, така што не верувам дека ние сме само човечки форми, независно дали пол машки или женски. Меѓутоа, ако се чувствува дека девојката може сака да го направи потекот, зашто не? Сепак останува да речеме нели како джентлмен да го направиш, може би дели потекот, меѓутоа како се чувствуваат паровите во тој момент нека го направи првиот потек некој од нив. Па мислам дека ета машкото треба да биде джентлмен, некако еве јас сум така воспитувана со такви манири дека жената треба да биде дама, а мажот треба да биде джентлмен. Така што првиот дејт треба да биде оставен на мажот да го нели организира и можеби да го плати. На самиот крај ќе ви дадам еден совет. Ако сте девојка, задолжително понудите се да платите. Мажите не сакаат кога девојката очекува да ѝ биде платено, па доволно ќе биде само да се понудите да платите на првиот состанок. Ако продолжите да се гледате, секако изборите си вие да платите некоја сметка. А со оглед на тоа што мислењата се многу поделени, на крајот се зависи од поединците и секако од финансиската состојба.